Изминатиот викенд во Селови Довиште се одржа првата иселеничка средба, која се организираше со цел на едно место да ги собере сите иселеници од Зрновци и останатите населени места и заеднички да се дружат во периодот кога сите се враќаат на годишен одмор во родните краишта. За музичко-забавниот дел се погрижи естрадниот уметник Јордан Митев, кој ги забавуваше иселениците со познатите македонски народни песни Јора. Настанот се одржа во Видовиште на иницијатива на Сашко Златков, кој долги години живее и работи во странство, а за негова успешна организација подршка даде и Општина Црновци. Ја поздравувам иницијативата на жителите на село Видовиште, овој настан, Советот на Општина Црновци, да го вметне во програмата за културни манифестации, а ние како Општина се обврзуваме од година до година да го растеме и негуваме. Жителите на село Видовиште од секогаш знаеле со многу љубов, многу труд и посветеност да придонесуваат за развојот на културните манифестации. Во ова време на брз живот и технолошки развој, само со вакви настани можеме да ја негуваме културата, традицијата и обичаите. Иселеничката средба во Видовиште ќе прерасне во традиција и ќе се организира секоја година во месец август. Се со цел да им се овозможи на сите селеници убава дружба и забава.